На наредната 59-та седница Советот на општина Кочани најверојатно ќе ја донесе одлуката за изменување на одлуката за сопствено учество кофинансирање на проектот изградба на локален пат место викано Крушка, место викано Ајдар, втор дел, со која треба да се даде зелено светло кофинансирањето на оваа делница да се зголеми за еден и пол пати. Имено во членот 1 се вели дека со оваа одлука се врши измена на одлуката за сопствено учество кофинансирање на проектот изградба на локален пат место викано Крушка, место викано Ајдар, втор дел, од 29 април 2021 година, и тоа во член 2 зборовите: Кофинансирањето на проектот од општина Кочани е во максимален износ од 2 милиони денари со вклучен ДДВ, се изменува и гласот: Кофинансирањето на проектот од општина Кочани е во максимален износ од 5 303 306 денари со вклучен ДДВ. Во одлуката засега нема образложение поради што сопственото учество се зголемува за над 3,3 милиони денари, кои треба да се издвојат од општинската каса, но се очекува за тоа да се дебатира на 59-та седница на Советот.